Франција не и кажа не на Македонија, туку кажа едно големо не на проширувањето како концепт. Председателот Макрон тоа го зборува веќе подолг период, но проблемот е што македонската влада и премиерот Заев со својата хендикепирана дипломатија не можеа да го разберат и сметаа дека со промената на името и раздавањето на се на Бугарија ќе успеат да се протнат низ клучалката на Европската Унија. И цената за поразот на политиката на Заев ја плаќаме и допрва ќе ја плаќаме сите. Дојде денот кога и самиот Заев, соочен со вистината, сега признава дека Макрон цели 4 месеци избегнувал средба или контакт со него. Баравме средба, вистината е таа, бараме средба 3-4 месеци. И преку амбасадорот Тимоне, и преку нашиот амбасадор во Франција, преку другите дипломатски можности кои што ни стојат на располагање, и не добивме средба. Тоа што е најстрашно од целата еднонеделна сага во Луксембург и Брисел е што нашата европска перспектива заврши со една реченица. Европскиот совет ќе се наврати на прашањето за проширување пред самитот ЕУ Балкан во Загреб во мај 2020 година. Значи нема ни датум за датум. Тоа, од сите досегашни одлуки, е најлошата што ја добила Македонија. На пресконференцијата по самитот, Макрон повторно се обиде да објасни кој е неговиот концепт за Европската Унија, дури и го напушти помалку дипломатскиот речник. Единствениот однос кој би требале да го имаме со нашите соседи е однос на експанзија и проширување. Ние би биле единствената светска сила која смета дека политиката со соседите е предлог за членство. Сите заедно го прифативме овој дух кој е чуден. Не функционираме добро со 28 членки. Нема добро да функционираме ни со 27. Не сум сигурен дека ќе функционираме подобро кога би се прошириле. Ова не значи дека Франција сака сосема да ги затвори вратите на Унијата за земјите од Балканот, туку смета дека треба да се смисли целосно нов пристап, односно дали Балканот ќе стане само добар сосед на Европската Унија или ќе биде дел од него. Оваа дебата е навистина внатрешно прашање на двете големи сили како Германија и Франција, кои остануваат двигател на Унијата по Брекзитот. Но проблемот е што Заев, дали поради неискуството или наивност, не успеа да ги прочита овие сигнали на време. И наместо да се зафати со градење на држава и решавање на проблемите дома, со што нашите аргументи за влез и разубедување на Макрон ќе беа посилни, тој отиде на политика на попустливост. Цената која плаќа Македонија е голема. Промена на името и скандалозниот договор со Бугарија. Експертите сметаат дека денешната најава за брзи избори е само маневар, затоа што премиер, кој доживеал толкав пораз на меѓународна сцена и нанел толкава штета на својата држава, би требало да си даде оставка и да ја напушти политиката.